Интензивиравте активностите. И вчера и денеска ве дочека и со партиски символи. Значи ли вие веќе почнувате кампања? Кампањата не, се уште не е почната, искрено, на 25-ти ќе почне, меѓутоа, верувајте, веќе атмосфера постои на избори, тоа не можеме да го запреме, тоа не е нарачано да дојдат со партиски символи, меѓутоа се случува, тоа е неизбежно. Значи, не е по моја нарачка, сигурно, 100%. И го кажав ова, не го направи ја, го направија тимот на луѓе кои што беа и здравствен дом, и докторката, и јас. Значи, не е мој личен успех.